Откако неодамна наградените ученици на државни и меѓународни натпревари од Гимназијата Мирче Ацев беа кај градоначалникот Маријан Ристески, денеска респект и признание од првиот човек на градов добија и талентираните и посветени ученици од останатите средни општински училишта во градов. Ако круната на знаењето е успехот, тогаш вниманието и пофалбата за постигнатите награди се мотив за идни залагања и победи. Освоивме трето место на гимназијада на државен натпревар и ова место за нас претставува голем мотив да продолжиме понатака за поголеми успеси и поголеми награди во иднина. Голем успех за училиштето и за мене. Наградата и цел овој прием значи дека мојот труд се исплатил и дека и понатаму треба да се трудам за истово нешто и понатаму трудолюбиво и вредно да работам. Оваа награда за учениците ќе претставува поттик за понатамошни успеси, за ангажирања и бидејќи веќе втор пат ја добиваме, ни е драго што сме прогласени втор пат за најдобри и тоа ќе биде мотив за уште повеќе да напредуваме во нашата работа. На средбата, градоначалникот Ристески им посака на учениците уште многу успеси во полето на образованието, порачувајќи при тоа дека секој постигнат резултат е добра промоција на училиштето во кој се едуцираат, а воедно и на општина Прилеп. Традиционално локалната самоуправа на крајот од годината на сите успешни наградени ученици на различни натпревари, било тоа да се општински, регионални, републички или меѓународни, му даваме поклон на децата заедно со нивните ментори и професори. Во оваа прилика да се заблагодарам на сите наставници и професори кои што вложија голем труд да децата постигнат навистина големи успеси и пред се благодарност до децата кои има успешна, да речам, година и донесаа многу награди за градот Прилеп. На некој начин самите училишта и учениците претставуваат одлични амбасадори и презентери не само на училиштето и предметите по кои што се натпреваруваат, туку и на градот Прилеп и во оваа прилика од моје име и името на градот му се заблагодарувам на сите и му посакувам уште поголем успех во иднина. Инаку, освен традиционалниот прием на најдобрите ученици кај градоначалникот, општина Прилеп постојано вложува во инфраструктурните зафати во училишните објекти за подобрување на условите за наставата.